Еве, сега ќе ви објаснам. Ако го почнеме процесот на селекција на отпад, самите фабрики кои што би го рециклирале отпадот, видете, тука се работи за голем проект. Тука може да се вклучи и Охрид, може да се вклучи и Вевчани, може да се вклучи и Кичево. А зошто да не и цела Македонија, ако тој проект фати корен? Тогаш ние ќе добиваме како општина пари заради рециклажата на отпадот, затоа што тие добиваат на тоа. Од една страна добиваат граѓаните со поврат на парите за амбалажа, од друга страна добиваат пари од странски фирми кои што работат со тој отпад. И тоа е двојна добивка. Од друга страна, тоа е само почетокот. Тука мора да се постави основа. Европската унија има посебни европски фондови. Значи, буџетот на општина Струга нема да биде буквално воопшто чепнат за изработка на фабрика која што би вршела рециклажа во Македонија, значи кај нас. Дали тоа би било на територија на општина Струга, дали би се договориле со регионално, тоа треба да се направи концептот и треба да се работи на тој концепт. Јас за Струга во секој случај тоа ми е приоритет и тоа би го работел. Со тоа ќе создадеме нови работни места, чиста средина, чиста околина и сите, значи произведената, обработениот отпад ќе се трансформира во енергија, топлинска енергија, електрична енергија. Таа енергија директно ќе ја вклучиме во, значи, затоплување на училиштата, јавните објекти и секаде каде што има потреба општината.